На 24 ноември, во петок, во 18.30 часот, во Центар за култура Куманово, ве покануваме на граѓанска трибина, посветена на здравјето на мажите и на жените, со наслов «Не чекај, превенирај». Со оваквите трибини и активности, низ целата држава, СДСМ уште еднаш покажува дека како делува една обштествено одговорна политичка партија. На трибината говорници ќе бидат стручни лица од фелата од здравството, а целта на трибината ќе биде подигање на свеста кај мажите и жените за собственото здравје, а се со цел рана детекција и превенција на машки и на женски болести. Стручни знаења и совети од своите области ќе ни пренесат доктор Снежана Захариева, специјалист-анестезиолог, асистент-специјалист доктор Наташа Толеска-Димитровска, професор доктор Сашо Дохчев и заменик министерката за здравство доктор Маја Манолева. На трибината «Не чекај, превенирај» од 18.30 часот се поканети сите граѓани кои сакаат да бидат дел од оваа едукација со која ќе научат нешто повеќе за детекција и превенција од разни болести. На истиот ден, на три локации, и тоа, кај Зелениот пазар, на градскиот плоштад и пред бирото за вработување, во период од 11 до 13 часот, од страна на стручни медицински екипи на граѓаните ќе им биде пружена здравствена услуга, мерење на крвниот притисок и нивото на шекер во крвта. Сите заинтересирани граѓани на овие пунктови може да се обратат за оваа услуга. Здравјето на граѓаните е најбитно. Па затоа во иднина СДСМ ќе организира се повеќе активности и едукативни трибини да ја подигнеме важноста на редовните медицински прегледи и превенирање како вклучни фактори за нашето здравје. Ви благодариме и ве очекуваме во петок.